Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасето Пепа. Пливање. Пепа и нејзиното семејство се на базен. Тато прасе го носи неговиот костим за капење. Мама прасе го носи нејзиниот костим за капење. Пепа го носи својот костим за капење. Побрзај, Џорџ! Сите чекаат! Џорџ го носи неговиот костим за капење. Пепа, Џорџ, ајде тато да ви ги стави мускулите за пливање. Еве, Џорџ, со мускулите изгледаш многу пораснат. Сега јас. Добро, сега можеме да влеземе во вода. Ура! Ова е прв пат Џорџ да влегува во базен. А зошто не влезеш со едната нога во вода? Можеби треба да пробаш со другата. Можеби Џорџ треба да проба со двете стопала истовремено. Многу добра идеја, мама прасе. Многу добро, Џорџ. Но нема потреба да прскаш толку многу. Еве ја Ребека заекот со своето помало братче, заекот Ричард. Здраво, Ребека! Здраво на сите! Ричард, држи се за пловкава и можеш да вежбаш пливање со нозете. Џорџ, би сакал ли ти да пробаш пливање со нозете? Многу добро, но пробај. Големите деца не прскаат. Гледај не нас, ние добро пливаме. Кога Џорџ и Ричард ќе пораснат, и тие ќе можат да пливаат како нас. Нели, Ребека? Да. Оу! Ричард има кантичка за вода. Доста, Ричард! О, Господе, на Ричард му падна кантичката со вода. Мама! Извини, Ричард, ама не можам да ја дофатам. Премногу е длабоко. Мама! И не можам да пливам под вода, Џорџ. Дури ни јас не можам да пливам под вода. Те молам, поддржи ми ги наочарите, мама прасе. Ура! Ура! Еве го! Одлично, тато прасе. Јас сум многу добар во нуркањето под вода. Кантичките за вода се за бебиња. Можеме ли сега да скокаме од штиците за скокање? Извини, Пепа, ама штиците за скокање се само за возрасни. Оу. Расположете се двете, можете да ме гледате како нуркам. Смешен, тато. Ти си премногу голем. Ха-ха, глупости, имам добиено награди за скокање во вода кога бев помлад. Тоа беше прилично одамна, тато прасе. За среќа се одржував во форма и силен сум. Ќе ми ги причуваш очилата, мама прасе? Ќе имате подобар поглед ако ме гледате од страна. Немој да не испрскаш, тато! Секако дека нема да ве прснам, Пепа. Мислам дека ми треба повисока штица. Те молам, биди внимателен, тато прасе. Да, немој да не испрскаш, тато. Не грижи се, Пепа. Не прскај, тато! Ви реков дека нема да ве испрскам. Паметен тато. Одлично, тато прасе. Нема потреба од крпа, имам специјален начин на сушење. Оу! Оу! Тато прасе ги избрска сите со вода. Тато прасе. Извинете сите.